Создавање на пешачка зона од основното училиште Браќа Миладиновци до крајот на Ленинова, изградба на нови катни гаражи, спојување на двата плоштади и зелен простор е дел од програмата на коалицијата за обнова на Македонија, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, истакна на денешната пресконференција Милан Давидович. Центарот на Куманово е слика и прилика за тоа како СДСМ 30 години управува со општината. Како и повеќето места во Куманово, централното градско подрачје воопшто го нема сјајот изгледот на една. Како резултат на децениското неработење и неодговорноста на локалната власт, секаде околу нас можеме да видиме слики од депонии, неуредени и нечисти површини, недостиг на функционален простор за непречено движење на граѓаните и многу други проблеми и недостатоци кои со години не се решаваат. Програмата на ВМРО-ДПМНЕ предвидува и ставање на нови енергетско ефикасни фасади на институциите и стамбените згради. Од партијата ги повикаа граѓаните да излезат масовно и да дадат подршка на новиот кандидат за градоначалник и советничката листа.